2500 евра до апанажата ви дојде, додека луѓево умираат без капан денар. Ало бе, тоа што сте ненормални е за на психијатар, ама тоа што сте бездушни е за обвинителство и долгорочна казна у Идризово. И уште еднаш, ало, децава ги лечиме со СМС пораки бе, со пари од народот кои не сте ги успеале да ги ограбите. Наши лични средства на кои сме платиле десетици ваши даноци, со тие наши пари ги лечиме децата со СМС пораки. Каде ќе ви одат душите, бе? Продавачи на магла за ЕУ, каде што секој си има европска полиса и здравствена полиса и се лечи со неа, додека тука, не дај Боже да те фати слепо црево, во приватни болници ќе ти збрчат 4000 евра за да те оперираат. Дали знаете дека овој систем на грабеж кој намерно сте го создале по пат на договарање со вашите партнери од ДУИ, овој систем на ограбување на државата, на несоздавање, на неградење на болници, на инфраструктура, на необезбедување